Pozdrav počitovani gledači, emitujemo vesti. По великденските празници пратениците во среда треба да се вратат на работните обврски. Првата пленарна седница според веб страната на собранието е закажана за 19 април, а до крајот на месецот има закажано само уште една седница на 27 април, која е посветена на пратенички прашања. На дневен ред на 111-тата седница која треба да се одржи во среда се 33 точки, меѓу кои предлог одлуки за измена на одлуките за избор на председател и членови на комисиите на собранието. Комисијата за избори и именувања, Комитетот за односи меѓу заедниците и на Националниот совет на евроинтеграција. Пратениците треба да ги разгледаат и предлог дополнувањата на Законот за возила, предлог измените на Законот за управата за јавни приходи и на Законот за интероперабилност во железничкиот систем. Зачудува однесувањето на опозицијската ВМРО-ДПМНЕ, која иако себе си се декларира како партија заштитник на конзервативните вредности, за време на одбележувањето на великденските празници, потожно Велика Сабота или Ден на длабоко молчење и покој, преку употреба на груби лаги и целосно измислени факти, создава етнички тензии и поделби во обштеството, велат од Министерството за надворешни работи за пресконференцијата на ВМРО-ДПМНЕ. Заради почита кон нашите сограѓани кои во овие денови очекуваат да добијат мир и спокојство за достоинствено да ги одбележат великденските празници, Министерството на надворешни работи се воздржа од коментирање на непристојно однесување од страна на ВМРО-ДПМНЕ. Сепак, во интерес на вистината, дозволете во целост да ги демантираме информациите за несоодветна примена на Закон за употреба на јазиците за време на средбите или на пресконференцијата на министерот за надворешни работи на Кралството Шпанија Хосе Мануел Албарес Буено, велат од Министерството. Според нив, примената на Законот за јазици на сите настани што се организираат од страна на Министерството за надворешни работи е секогаш соодветно имплементирана. Предходно, опозицијската ВМРО-ДПМНЕ побара оставка од министерот за надворешни работи Бујар Османи, поради, како што рекова оттаму, официјалната средба со министерот за надворешни работи на Кралството Шпанија Хозе Мануел Албарес Буено зборувал на албански јазик. Девизните резерви на крајот на март годинава изнесувале 4 милијарди 159,2 милиони евра и во однос на претходниот месец бележат зголемување за 258,7 милиони евра, соопшти Народната банка. Најголем дел од девизните резерви се пласирани во хартии од вредност 63,4%, пошто следуваат валутите и депозитите 26,9% и монетарното злато 9,7%. Грејната сезона официјално заврши пред два дена, но од ЕСМА најавуваат незино продолжување најдосна до крајот на месецов, доколку прогнозите на Управата за хидрометеоролошки работи предвидуваат средни температури од 12 степени или пониски. А за електрани на Северна Македонија најави продолжување на грејната сезона до крајот на месецов, доколку прогнозите на Управата за хидрометеоролошки работи покажуваат дека средната температура на воздухот е еднаква или пониска од 12 целзиусови степени. Грејната сезона официјално заврши пред два дена, на 15 април, но од ЕСМА најавуваат незино продолжување најдосно до 30 април. ЕСМА енергетика продолжува со снабдување на топлинска енергија и покрај официјалното завршување на грејната сезона. Согласно правилата за снабдување со топлинска енергија донесени од страна на регулаторната комисија за енергетика, снабдување може да се врши и по 15 април, кога прогнозираната средна температура е пониска од 12 степени, но не и по 30 април, велат од електрани на Северна Македонија. Тоа беа вестите од нашата земја. Продолжуваме со информациите од нашиот регион. Здружението Радика ДЕО Дебар, кое со своите активности ги покрива и општините Центар Жупа и Маврово и Ростуше, во Центар Жупа реализираше активност поврзана со проектот на владата на Швајцарија во врска со изборните реформи во Северна Македонија. Во тие рамки е извршен мониторинг на проектот Помош и нега во домот на стари лица и лица со посебни потреби. Како што информираше претседателката на Радика ДЕ Фадрија Муставовска, покрај представници на донаторите на проектот, во кој е вклучен и Црвениот крст на Дебар со поддршка на Министерството за труд и социјална политика, е направен увид на досегашните активности. Разговарано е со градоначалникот Аријан Ибраим во врска со спроведувањето на проектот, начинот на финансирање и одржливоста на проектот после завршување на истиот. Инаку локалната самоуправа во Центар Жупа одвои простор за реализација на проектот. Аријан Ибраим како градоначалник на оваа средба ја изнесе оценката дека Центар Жупа секогаш ќе поддржува социјални проекти. Синоќа во Дебарското муфтиштво во сите џами за време на теравија нама се одржани програми по повод Лејлетул Кадр.
Според представници на Дебарското муфтиство, активности се одржани во текот на денот. Така, во новата джамија во Дебар е реализирана активност Мукабеле Довата, каде што повеќе имаме пред голем број на верници реализираа верска програма. Исто така, според Дебарското муфтиство, по повод Лейлетул Кадр, активности се реализирани и во сите джамији на Дебарското муфтиство, кои ги покрива со своите активности Дебар, Центар Жупа и Маврово и Ростуше. Сидуќа во сите джамији имаше голем број на верници муслимани, кои со особено внимание ги следеа предавањата што ги даваа оџите за ноќта Лейлетул Кадр. Инаку, верски програми се одржани речиси секоја вечер, бидејќи привршува месец Рамазан. Од Дебарското муфтиство информираа дека во тек е наплатата на фитриња во седиштето на Дебарското муфтиство, а во петок е првиот ден на големиот исламски празник Рамазан Байрам. Оваа година ќе се одржи 22-то издание на фестивалот Албански театар во Македонија. Директорот на фестивалот Илбер Нуредини информираше дека Министерството за култура на фестивалот му доделили 900.000 денари. Тој вели дека и покрај тоа што е побарано на фестивалот да му се додолат околу 4 милиони денари, доделени се многу малку средства. Тој исто така нагласува дека фестивалот бара негово институционализирање, со што ќе се зголеми и буџетот на фестивалот. И оваа година според него фестивалот ќе бара донации за истиот да се одржи. Фестивалот ќе се одржи во месец септември оваа година. На некои места великденските прослави траат 3 дена. Тоа значи дека славењето и веселењето продолжуваат и во вторник. Ова е период кога се собираат роднините од далечните краеви и ги обновуваат одамна склопените пријателства. Во некои краеви денешниот ден е познат како Свет вторник, а зад него се кријат многу обичаи и верувања. За време на водената седмица, односно првата недела по Великден, се и водениот вторник и водената сабота. На ден 16 април во 13 часот и 55 минути со возило излетал од коловозот на локалниот пат меѓу селата Елевци и Евла во центар Жупа. Во несреќата, како што информира Министерството за внатрешни работи, загинал ММ 31 година од струшкото село Враништа, кој управувал патничко возило Volkswagen Широко со струшки регистарски ознаки. Возилото излетало надвор од коловозот, а возачот починал на местото на несреќата. Смрт била констатирана од страна на лекар од итна медицинска помош, соопшти Министерството за внатрешни работи. Извршен бил увид од јавен обвинител и увидна екипа од полициската станица од Дебар. Фудбалерите на дебарскиот третолигаш Кора претрпеа пораз на дерби над преварот со екипата Новаци од Новаци. Тие се поразени во саботата со резултат 4:0. Станува збор за надпревар кој се следеше со голем интерес од сите екипи на табелата. Новаци и Кора се главни конкуренти за првата позиција и враќање во втората фудбалска лига Запад. После овој пораз Кора повторно има оптимизам во раководството на дебарскиот лигаш за враќање во втората фудбалска лига. Почитувани, тоа беа вестите на телевизија 3. Ви благодариме на вашето внимание. Довидување.